Од расправа со етнички предзнак до лични и вербални навреди, но и обвинувања за тоа каде потворил судскиот, здравствениот систем, но и кој е виновен за лошата економска слика на државата. Вака течеше денешната собраниска расправа за изборот на замениците министри. Најпрво за предлозите пред пратениците, реферираше премиерот Мицковски. Новите заменици на министри ќе работат активно на јакнењето на нашите односи со партнерите и пријателите од странство. Тие ќе имаат задача да потикнуваат иновации и да креираат можности за младите. Нивната работа ќе биде насочена кон создавање на поволни услови за развој на нови технологии и стартапи. Нашата влада верува во инклузивност и соработка. Замениците на министрите ќе работат на остварување на подобра соработка меѓу институциите и граѓаните. Опозицијата пак со различни пристапи и забелешки. За дел од пратениците, изборот на замениците министри не е ништо ново, туку неуспешен микс од сите предходни влади. Други пак не пропуштија прилика да ја обвинат власта за како што велат избор на измама со која граѓаните биле излажани, а пак власта со обвинување до опозицијските пратеници да биле покреативни од собраниската говорница. Да го коментираме на пример Зоран Димитровски, кој што ќе биде заменик на Тимчо Муцунски во МВР. Значи човекот освен што беше пропагатор на преспанскиот договор и на промена на името, човекот е докажан со роспија. Прво кое што го направивте, колешка Стојановска, ја признавте Република Северна Македонија и признавте дека нема да го промените преспанскиот договор. Факт еден, прво. Второ, прифативте преговарачката рамка за која што овие со вувузели свиевте и правите најразлични скандали. Колега Талески, ја знам, ми е потврдено дека прилепчани се големи мајтапчи, ама ова од вас не знам дали е мајтап или е некое шоу овде, стендап комедија. Вие да зборувате дека ВМРО ДПМН е лажело, вие да велите дека не можеме да покачиме плати, па оставивте вие нешто во тој најмегаломанскиот буџет досега? Каде се парите, колега Миле Талески? Немојте овде мајтапџија да ни се правите. Вие ги собравте сите криминални експонати од времето на СДСМ, а кажавте дека дури го испративте во опозиција, но очигледно после 30 години Павле Трајанов никој не може да го испрати во опозиција. Ниту еден премиер немал добар почеток кога зел улога на обвинител. Сите имаме обврска, му правам апел и на замениците министри да се ангажират, бидејќи имат одговорност како и самите министри. Во потесниот круг од околу 20-тина заменици министри влегоа во најголем дел и веќе познати имиња од претходните влади и состави кои биле функционери па и пратеници. Председателот на владата Мицковски пак предлогот за избор на замениците го достави до собранието предходната недела, откако овие имиња го поминаа владиниот филтер на седница.